Рано утрово, нешто по 2 часа од изгоре, куќа во строгиот центар на Штип, од засега непознати причини, дојде до целосно пожарување на кровната конструкција на семена куќа на улицата Ванчо Прке. Подпомогнати од ветрот, пламените јазици за миг зафатија и дел од внатрешноста. Брзата интервенција на соседите, разбудени од густиот чад, полицијата која по нивниот повик веднаш дојде на местото на случување, како и 3 возила на противпожарната екипа, спречија огнот што се ширеше со молскавична брзина да ги зафати соседните куќи и една од главните трафостаници лоцира на десетина метри од опожарената куќа. Во исто време пристигна екипа на Евана и ја исклучи струјата за овој дел од градот. Собственикот на куќата, 74-годишниот НМ, помина без повреди, бидејќи полицајците заедно со неговите соседи на време го извлекле од опожарениот дом. Борбата со огнената стихија траеше неколку часа. Надлежните денеска ги утврдуваат причините за пожарот.